Почитувани гледачи, ВМ Класик Рели, централно рели на олтајмери, е завршено успешно. Ова рели успеа да го реинкарнира релито Македонија, кое се одржало во далечната 1977 со слични дисциплини. Рели на прецизност и изненадувањето беше гимкана, односно спретно возење со историски возила, токму на гумење во Крушево, каде што се одржало и некогашното Рели Македонија. Добро завршено рели и останатите рели ќе бидат вака успешно завршени. Она што ни беше главна цел, двете работи ги исполнивме: безбедноста во сообраќајот и користењето на историските возила, за да можат сите во Македонија да видат дека Македонија има свои историски возила. Во иднина сум сигурен дека наредните релиња ќе бидат се поуспешни, поголеми и поголеми. Заради тоа мислам дека веќе Македонија е спремна да искача надвор. Од 22 до 25 мај се одржува ВМ Класик Рели Балканс, кој има цел да стигне до Мостар. Ќе тргнеме од Скопје, ќе патуваме низ повеќе балкански држави. Сите заинтересирани кои сакаат да земат учество може да се пријават на нашата Facebook страна. Со сите оние што имаат историски возила, се гледаме на стартната линија.